Имам особено задоволство денеска, значи, да ве информирам за договорот што го потпишавме со Универзитетот на Југоисточна Европа. Фактички, овој е договор што ние го викаме СЕАП и излегува од нашите обврски како општина, откако станавме членови на Меѓународната конвенција на градоначалници кои ги поддржуваат мерките за намалување на емитирање на штетните гасови СО2 во воздухот. Според овој договор и според овие обврски, значи, наша цел е да до 2020 година за 20% ги намалуваме емитирањето на овие гасови од страна на јавните објекти на општина Тетово и секако се надеваме дека овој принцип исто така ќе ги мотивира и другите институции да разгледуваат можности за редукција на емитирање на овие гасови. Сакам да ја искористам приликата да се заблагодарам на Универзитетот на Југоисточна Европа, на ректорот Дика и сите негови соработници за поддршката континуирана што ја даваат во однос на сите проекти кои ги имаме во делот на екологијата и другите проекти, за сите студии кои на наше барање и понекогаш на нивна иницијатива беа дадени на општина Тетово и се надеваме дека оваа соработка ќе продолжи уште поинтензивна во иднината. Овој договор доаѓа во еден деликатен момент за околината во Тетово, која се дискутира. И мислам дека со вакви стратешки чекори и со зближување на сите ресурси кои ги има општината, универзитетот и другите чинители, заедно стратешки да влијаеме кон подобрување на животната средина, не само во општината, туку и пошироко. Ние како универзитет чувствуваме една обврска, особена обврска кон градот Тетово и затоа ги ставаме на располагање сите наши научно-истражувачки потенцијали, но исто така нашето искуство во соработка со италијанските партнери за градење на нашиот климатски акционен план за универзитетот до 2020 година и исто така искуството што имаме во издржливи енергии. Денеска ние потпишавме акционен план за одржлива енергија за градот Тетово и со заеднички сили ќе го сработиме тој акционен план и исто така при реализацијата на овој план ние заеднички ќе конкурираме во локални, национални, но и меѓународни фондови за да успееме да имаме и средства за реализирање квалитетно на оваа акциска програма. Јас сметам дека освен ќе допринесеме за почисто Тетово и да градиме една култура за инвестирање во животната средина, исто така ќе можеме да градиме и модели за после заеднички да го ова споделиме и со другите општини и другите чинители во доменот на животната средина.